Почина Алит Абази, носителот на независната советничка листа на општина Кичево, кој пред само една недела беше застрелан во пределот на стомакот од страна на 58-годишниот кичевчанец. Од хируршките клиники информираа дека и покрај сите напори на лекарскиот тим, Абази им подлегнал на повредите во 4 часот изутрината. Тој неколку дена се наоѓаше во критична состојба на оделот за интензивна нега, со сериозни повреди на абдоменалните органи и повреди на рбетот и рбетниот столп. Алит Абази заедно со уште две лица беше застрелан од зад грб на 27 септември во центарот на Кичево. Мотивите за неговото убиство сѐ уште не се разјаснати. Полицијата по инцидентот го приведе 58-годишниот напаѓач, а судија на претходна постапка му одреди мерка притвор од 30 дена. Крвавиот настан се случи во екот на изборната кампања за престојните локални избори. До нивното одржување остануваат уште девет дена. Убиството на Абази го надополни црниот биланс на искршени партиски штабови, пукање, физички пресметки, претепани кандидати за градоначалници.